Значи, поставката за семена пензија се поведува по барање за остварување право од пензиско инвалидско осигурување на член на семејството од починатиот осигураник или корисник на пензија. Барањето се поднесува до подрачната единица на стручната служба на фондот на ПИОМ, на чие подрачје осигуреникот бил последен пат осигурен. А правото на семена пензија, значи, припаѓа првенствено на брачниот другар и на децата на осигуреникот, односно корисникот на пензија. Во однос на условите за стекнување на правото на пензија, значи постојат општи услови посебни. Од општите услови, значи тие се однесуваат на членовите на семејството кои што стекнуваат право на семејна пензија, ако умрениот осигуреник, значи најмалку наполнил 5 години стаж на осигурување или пак наполнил 10 години стаж, значи пензијски стаж, или пак ги исполнил условите, значи за старосна или инвалидска пензија, или пак бил корисник на старосна или инвалидска пензија. Исто така, ако смртта на осигуреникот настанала како последица или од повреда на работа или од професионална болест, членовите на семејството стекнуваат право на семена пензија без оглед на должината на пензијскиот стаж. Во однос на посебните услови за стекнување на право на семена пензија, вдовецот, односно довицата, стекнува право на семена пензија во случај на смрт на брачниот другар, значи доколку до смртта на осигуреникот наполни 50 години живот, доколку до смртта на брачниот другар, значи е неспособна за работа или таквата неспособност настанала во рок од една година од денот на смртта, потоа до смртта на брачниот другар доколку останале едно или повеќе деца кои имаат нели право на семена пензија по тој брачен другар, а вдовицата ги врши родителските должности спрема децата. До смртта на брачниот другар имала наполнети 45 години, кога ќе наполни 50 години живот или ако во тие години значи станала неспособна за работа. Исто така, вдовицата која во текот на користењето на правото по основ или на вршење родителската должност стане неспособна или наполни 50 години живот, тогаш трајно, значи го задржува правото на семена пензија. И вдовицата која што го загубила правото на семена пензија по основ на вршење на родителска должност по наполнети 45 години живот стекнува право на семена пензија кога ќе наполни, значи 50 години живот. Во однос на децата, значи, дете стекнува право на семена пензија до наполнети 15 години живот, а ако е на школување, тогаш до наполнети 26 години. Или ако пред смртта на осигуреникот го издржувал, значи, било неспособно за работа или таквата неспособност, значи, настанала во рок од една година од денот на смртта. Како неспособност за работа, значи, врз основа на кој што се остварува правото на семена пензија кај децата, се смета нели неспособност за самостоен живот и работа. Во однос, значи, покрај овие наведени категории, значи, осигуреници, право на семена пензија исто така стекнува и родителот кога осигуреникот го издржувал до својата смрт, тогаш се стекнува со право на семена пензија ако до смртта на осигуреникот наполни 55 години живот или е помлад од 55 години, ако до смртта на осигуреникот на пензија, значи не бил способен за работа. Во однос на конкретното прашање, значи потребно е жената која што веќе, значи, престанал работниот однос, значи да поднесе, односно да докаже на писмено дека имаме престанок на работен однос и со тоа ќе може, значи, понатака да си го остварува правото на како корисник на семена пензија.